Ne. Abe, sedna, bre, ako mora. Pa stvarno nema smisla. Ne, pa toa ti je koga si do 2011 i taka jedno po drugo. Ovo je snimka od domašnog tigranja Katan. Kombinacija na strategije i sreća, ta je odlična ilustracija za to koliko čovjek može da se zanese igrajki društvena igra. Gorivo malo, no odbrano društvo od trojca. Društвените игри беа популярни пред пандемијата, но во текот на карантините почнаа да се вадат старите и одамна неотворени комплети Ризик и Монопол или да се редат сложувалки. Некои од нас значајно ја разбогатија колекцијата, разменувајќи игри со пријатели и комши. Други почнаа да играат борд геймс онлайн, со нетрпение очекувајќи го моментот кога повторно ќе може да се игра во живо. Јас сум Илина Јакимовска. Во оваа епизода од подкастот Обични луѓе ќе зборуваме за оние кои играат, продаваат или создаваат друштвени игри, попрецизно board games или игри што се играат на табла, односно на маса. За тоа дали кај нас постои играчка заедница и за убавината на игрите, за дружба, за учење и за одмор. Книгата Homo Ludens на историчарот Јохан Хојзинга дефинира неколку карактеристики кои треба да ги има секоја игра. Во неа се учествува доброволно, таа не е обична секојдневна активност, подлежи на прецизни правила и не е поврзана со каков и да е материјален интерес. Играта значи е сериозно леџерна работа која се прави од кеф. Кефот од играњето е уште поголем ако тоа се прави во друштво, дури и со непознати. Токму така ја запознав Андријана Илијади, сериозен играч на друштвени игри. Еве што вели таа околу дефинирањето на терминот. Верувам дека сите различно сваќаат што е друштвена игра, или сега повеќе може би асоцира на борд геймс или на игри што се играат на даска, на равна површина, на маса, игри за на маса. Но за мен е така поширок поем. Еве последно пред да фати корона, мислам дека бевме некое поголемо друштво 7-8 души. И мислам наместо да седиме и да пиеме и да не знам зборуваме за политика и колку чинат и не чинат работите, ние игравме пантомима на наслови на песни. И супер се поменавме. Са јас лично не сум, не знам, фанатик или, не знам, колекционер, не знам, натрагарувач по турнири. Меѓутоа, сум љубител на дружба и на играње, на игривост генерално. Мислам дека тоа е најдобар начин да поминате квалитетно време со луѓе. Значи, што за создавање познанства, значи, најдобро може да запознаете некој во некакви услови, или дали е тоа работа или некаква задача која мора да завршите заедно, така да и во играњето најдобро може да ги запознаете и другите и себе. Игрите според неа сепак не се само за забава и комуникација, туку се симулација за нешто многу покомплицирано – животот. Затоа најубава илустрација е Евергринот помеѓу игрите «Не лути се човече». Практично сите овие игри се и воспитни или градат карактер, како би се рекло тоа. И пак дука зависи дали ќе сакате да бутнете некој некјата, дали ќе се нервираат ако ќе губите, ако го победувате. И така да не може, мислам, дека да помине без нивти се човече. Мислам дека со во каков амбиент ќе почнете, значи, што прво ќе ви кажат, тоа што прв ќе ви покажи играта, таков играч и вие најверојатно ќе бидете понатака. И во игрите, или шо викам, и
во животот. Игрите кои таа ги спомнува ги вклучуваат Ticket to Ride, Carcassonne, Century, како и One Night, што е всушност верзија на попознатата мафија. Игрите во кои доминира факторот среќа и манипулациите сепак не ги се умилени. Повеќе сум играла ради друштва, не ми е омилена, ето, затоа што вештина која што ја развиваш е на некој начин е, треба да е social, меѓутоа всушност е лажење. И така, не сметам дека тоа нешто што треба стануваш подобар. Но па од друга страна има убавина во тоа што можеш да подобриш собствената расудување за тоа кој лаже, како лаже, што прави кога лаже, или пак да заклучиш дека не можеш да разбереш кој да лаже и зашто да си преземаш некои безбедностни мерки. Други игри пак влијаеле врз нејзиниот интерес за серии или книги. И уште повеќе, ја мотивирале да навлезе во светот на креирање така наречени escape rooms, тимско решавање загадки. Не знам, има доста игри, но ја веројатно сум класичен носталгичарски пример на играч и за мене омилена би било и ќе биде, мислам дека Клуедо или Клу. И тоа прв пат ја имам играно негда во основно, нече оригиналната верзија. Сега играме на една homemade од мене направена верзија, кај што си ги правих и картичките, си ги имам цртана и човечињата. И наистина сакам таа игра, пошто има тука многу елементи. Дидактички, се некои викаат дека среќа, јас не се согласувам со тоа. Оваа игра има правеност, наистина влијание врз мене, па и понатака, не знам, бојте, стварање некоја зависност од криминалистички серии, CSI, детективски некои романчиња. И може понатак ја спомнеме за escape sobi, играње и креирање. Пред некои се 4-5 години прв пат се запознав со овој феномен и затоа навистина станав веднаш фанатик. Многу брзо скриирав, ја оформивме, отворивме нашата соба, сега се надам смеам да спомнам, Case Closed. Тогаш бевме четврта понуда во Скопје. Сега ги спомнам и другите, што тука не се работи за конкуренција, сепак зборуваме за луѓе кои што ова емисија се знам ке слушат луѓе кои што сега дираат. Значи, Escape Room Скопје, Cube, кој што мислам дека се да зна, тогаш имаше една понуда. Втората соба сушно се затвори. Така да, значи, после тоа се отвори во Кисела Вода, те има две понуди. И Кјуб со уште три понуди, значи 9 пред пандемијата имаше. Сега, за време пандемијата, да се чудиш, но се отвори една, не знам точно како се вика, во кај три бисери, мислам, ќе имаат две понуди. Значи, сега тоа се со некои мерки, не знам како точно. Не е истото, но сепак ева за играчи советувам да тоа е, значи, најдобро помината време е друштвена игра, која што во реално време ја играте, затворени сте со ова, треба да решавате загадки, морате со заеднички сили тоа да го правите. Колку исто така, значи, оно што го запомнав на почетокот, колку повеќе играте, толку подобри станувате. Тоа е игра на комуникација, на вештината на подобрување на тимот, а нормално тука се и тие когнитивни способности, и загадки, и асоциативности, така натаму. Друштвените игри таа ги поврзува и со уште едно незино хоби – Ultimate Frisbee, чии темели ги има удрено во Македонија.
има повеќе спортови со летачки дискови, а тоа со фризби, оној кој што јас го практикувам е тимски, се нарекува ултимет и доста распространет на светот, еве се бори за место на олимпијадата во Лос Анджелес 28, значи за Париз веќе нема шанси, брейкденсингот ќе биде во Париз. Но се бори, велам, за таму го има на светските игри, има доста збегнувања. И се уште свира на еден начин, но специфичен, значи го нема во други спортови. Една од дисциплините е, значи, е микст, каде што тимовите се составени од машки и од женски играчи. Тоа е една од, може би, од најинтересните дисциплини и за таа дисциплина се очекува дека би била интересна за тие преноси и за самите олимписки игри, за оно што тие го носат како вредност. Но, меѓу другото, во овој спорт постојат некои пет принципи и за овие пет принципи екипите веднаш он ке заврши на првот се оценуваат едни меѓу други и прават еден spirit circle, го викаат тоа, или круг на духот, каде што се собираат сите играчи и капитените или некој кој што сака да зборува, кажуваат што мислат за одиграниот надправар. Во однос на тие етат некој пет принципи, не знам, fair play, познавање на правилата, комуникацијата на играчите. Дури има еден принцип кој што вели да се забавуваат, значи колку се забавували, и тоа си го коментираат на крајот на преварот со еден вид на фидбек меѓу себе се прават. И често се случува додека трае ова неколку минути, нели, да, а некој што трае подолго, 21 минути. Значи тоа се случува на секој надпревар, на секој, особено на секој официјален надпревар, тоа се евенти, збориме по 2000-3000 луѓе, значи надпревари, после тоа се сатрга двете екипи и си го прават овој сркол. И се случува, значи, после дискусијата да се прават spirit games или игри за духот, и тоа се баш игри, интересни, социјални, и обично се прават и на тренинзите, или кога правите некој тим, и така едноставно се разбива и се сузбива таа некоја може би тензичност. Самуел и Владимир се двајца собственици на Гоблин, единствената специализирана продавница за друштвени игри во Македонија, која оваа година слави убав јубилеј, 20 години постоење. Ги прашавме за нивните почетоци и дали ја отвориле Гоблин како љубители на игри или како можно за заработка. Прв е Самуел. Многу интересно, почетоците наси се многу интересни, но луѓе овим се чудни дека така може нешто, дека, нели, сите кажуваат у цел свет, нели, оние, не знам, од Бил Гејцо и до чуда со како починали за такво, него ние како сме почнали, ние дека почнаме во гаража, беше Гоблин. У суштина, беше првиот Гоблин во гаража, значи гаража, и знаевме кај Цветен пазар порано што беше Авто Македонија, доле во гаражите се спуштаат, позади, и во гаражата ја спремивме доле со теписон, околу беше со онаков, онаква хартија, тврда хартија направена уметнички на другаров татко му работеше уметник, такво нешто, и наприко данжен натре да биде, и смо залепиме постерите, писон натре, и викаме луѓе така доаѓа таму. И се соблакаа кондури надвор и се седнуваше внатре на теписончето. И после некој време стана толку гужва и толку смрдеше, што не се влагаше внатре веќе. И тоа што сватиме дека мора да направим и для продавницата да отворим. Дел од работија ги работим с ентузијазм, сега нормално дека и дел за екзистенција, но
пред се сме почнали, значи ние сме биле тогаш деца, да не кажам, за вакви работи, не сме ни размислили за бизнес, тога сме размислили баш на какво, а што ни е на нас интересно, и сме си го почнали ради тоа. И после некое време изпаднало со дугачко време, значи со запознавање на луѓе, и се створила некоја заедница во Македонија, со која што не била интересна, на крај сега може би е се попопуларно него порано. Мислам, во последно време ние пробували го популаризираме, го последно. Ние сме пробували одавно го популаризираме, ама едноставно може не било времето. Ја кажеме, ние сме виделе цело време на сајми, на книга сме виделе цело време на новогодишни сајми, ама едноставно не било времето за тие работи. Не дека ние не сме пробували, а сега да кажеме, може би со 5% труд од тоа што сме вложувале, сега има многу поголем фидбек. И особено со социјални мрежи, каде што многу луѓето знаат. Да кажеме, во Скопје сум си мислел дека кој не те знае, а во испадно ствари дека многу не знаат. Особено сега со корона, да го дознавме од кој луѓето ги од кој се затворија моловите, луѓето почнаа да бадат алтернативни продавници, не дека не може да си купат све у мол веќе. Разликата која што Владимир пак ја забележува во последниве неколку години е надминувањето на стереотипот дека друштвените игри се само за деца. Сега има се повеќе муштери кои се добро информирани, точно знаат која игра ја барат и не се чудат за цените кои за наш стандард се релативно високи. Не е она како ај да што е ова. Сега сите сакаат веќе да играат игри, не е како она како детска работа, понатоа тоа беше големиот проблем како го надминеме ние тој комплекс, најме играва игрите се за деца. Сега веќе да. Не е воопшто тоа, муабетите сега веќе луѓето доаѓаат и не прашуваат која игра може да има препораќаме, која може да играме со деца, која можеме да играме друштво, парти гейм, ама значи веќе друг е муабетот. Порано беше кога што а деца, да, за деца, добро, или речеме, втората работа што беше барија да беше цената. Пошто порано беше све, да кажеме, неоригинални, луѓето има некоја представа дека кога ја купаме за 100 денари за PlayStation игра, ако некој ќе ми понуди 2.500 денари игра друштвена, е некоја голема разликата. А сега едноставно кога ќе просурфате и ќе видите дека игрите се мање више тука цените, сваќаат дека е тоа, кога додека една свега не реагира колку е скапа игра, тука знае, тоа е тоа. Значи, не е ништо поразлично кај нас, сега може вреди помалиот пазар, може нешто да е поскапа, може нешто поевтино, ама тука некаде е, мислам, со одредени работи, тука е. Малце сме ние поограничени, зашто не сме во Европска Унија, па имаме некои подруги давачки, така, ама но генерално е тоа. Значи, и сега е многу популарно. Значи, луѓето, да кажеме, доаѓаат и бараат игра. Порано беше што ќе ми понудите. А сега веќе доаѓа има дури бараат игри што искочиле сега во последните 5 дена, да ви кажам. Сега сакам оваа игра да добијам. Тоа порано не постоело. Тоа порано било риск, монопол евентуално ако нешто побарале и толку. Сега е многу помалку така. Порано па беше птен, порано не прашува кај да го ставам тедето. Ни викавме се друштвени игри. Не, наискрено, не е шега, ова е анекдота. Не, порано кога продавам, беше кај да ги ставам картите во PlayStationот, тоа беше кога им кажувавме за Magic. Там се ето. Да. Кога ги учевме за Magic за вакво, вика кај да ги ставам кога во PlayStationот или во компјутер, кај влегува. Нигде викам не влегува, кај ме влегува друштвена игра. Порано беше синоним за игра да беше PlayStation или компјутер, не вакво нешто беше онака, значи не му паѓа на памет дека ние нешто такво продаваме, разбираш, кај да го ставам тебе, тоа беше мое. Сега многу поинаку. За некој кој никогаш не навлегол во светот на друштвените игри, изборот од каде да се почне, а да не е тоа домино или карти, е прилично тежок. Терминологијата, жанровските одредници, категориите, правилата знаат да бидат збунувачки, па во рамки на самата заедница има такви кои се ограничуваат на полесни игри. Сепак постои и така да ја наречеме геймерска елита. Кои се релевантните информации по кои човек може да познае дали некоја игра е за него или не? Секоја игра како обележано си има возраста за која играта, за колку играчи и колку време трајање. Тие три се како референци кои што на секоја игра ги пишува вака како мал дел во кјошот или на страната. Тие се како основно нешто што ви почнал да гледаш. Значи, ако сагаш некоја по-комплексна игра, таа подолго трае, пишува оградувањето на возраста е од 8+, 10+, 12+ и 14+, да речеме. Се 8+ е за обшта публика, тоа не значи дека се само за деца, него и за возрастни. Меѓутоа се оние, да речеме, Монополи, Ticket to Ride, најпознатите светски игри, некои на тоа ниво. Значи, што се основни Bugs Basics, што нема долги правила, што не треба да ти треба сати да прочиташ и да ја поставиш играта и така натаму. Како оди нагоре тоа, за возраста, така по-комплексна е обично играта. Са не мора да значи, са некои игри не се ни добри, ако пишу 14+, не значи тоа, не гарантира дека играта добра, него чисто е дека комплексот.
Исто и бројот на играчи. Значи, обично party games, тие што се за забава, што не се баш стратешка игра, се со многу повеќе играчи, за да може да биде баш party game. Значи, има Dixit, што е најпознатиот party game, дури до 12 играчи може да се игра. И такви слични се со повеќе. Стратегиите, мислам, и другите обични board games се играат од 2 до 5, 2 до 4 играчи, така е најчесто. Е така. Ние што гледаме, мислам, ја во последно време не сум играл нешто посебно многу комплицирани игри. Ако не се собереме вака, нема веќе собирање во последна година. Ја најосновните ги играм дома со фамилија. Тие се со 8 плюс, што се тие ги играм и тие се враќам, онака да кажам, што порано сум ги играл, се враќам пак на истите, некој круг се направи у моево играње на игри, се пак почнам на тие основи да се враќам со син ми, он почнува да ги учи и ја пак си се враќам, многу ми е кејф, затоа што гледам дека стварно не мора да значи дека играта, ако ете, не е 14 плюс или не е некоја си кој знае што, дека е лоша или досадна ќе ми биде. Баш ми интересна и многу забавна. И такви основни игри се супер. Ако комплексноста се одредува од 1 до 5, нашите домашни игри стигнуваат максимум до 3. Најсложените практично и најредко се играат. Многу важно за секое друштво е да постои човек кому не му е мрско да чита правила. За среќа, во нашето семејство има таков, а тоа не сум јас. Гле, ја исто не сега читам правила, сега е многу полесно ради YouTube и тоа исто многу смени во заедница за играње игри. Пошто речеме многу од луѓето кои имаат тој проблем исто и ја, да речеме мене ме мрзи да читам правила. Секогаш имало кај нас во група да некој што сака да чита правила и што сака да објаснува игри. Тоа ќе отиде напред, сега не знам дека може нема прочитам нешто ќе прочитам, ама во секој случај сега на YouTube ќе пуштите и за како видео ќе се го изгледате е многу супер, значи многу е баш едноставно. Тоа дека сега нивото за да влезете во игрите е многу полесно. Еми има едноставни игри. Имате оваквато на YouTube кај што може да си ја видите, да ви објасни некој уопште да не се ни замараш да читаш. И супер, сега многу полесно се влегува во игре, дури уопште никад да не сте играли игра. А може да навлезете во некоја игра што е потешка, не мора да биде некој едноставна, да се десе случува кај нас, луѓето да почнали со некој потешки игри, никој не ги тера да почне со основи. Не им кажуваме дека е подобро. Иначе едноставно има луѓе што доаѓаат и ја взимаат Game of Thrones, пошто сакаат се фанови на тој си ја взима таа игра и таа игра ти ништо не ми смета. Може ќе им треба 2-3 дена, 5 да научат повише него основната, ама ако се компактно друштво и таа ќе играат, не е проблем. За тоа дали некоја игра ќе биде атрактивна, популарна и продавана, играат улога повеќе фактори. Но еден од најзначајните е нејзиниот дизајн. Тхе Мичо е нашиот најпознат домашен и извозен стрип цртач, илустратор, но и дизајнер на Board Games. Број на креирани до сега над 80. И, колку и да звучи чудно, од нив има изиграно 0. Види, јас на некење се најдовоје друштвените игри. И, например, иако имам направено баги игри, го кажам сегде нормално, неам изиграно ниту една. Значи, буквално неам изиграно ниту една друштвена игра. Не знам ни како се играт, ни како се постават, ни ништо. Еднаш за малку пробав една, не именувам која, пошто сепак се многу, ама некако не ми одеше, пошто многу сум кнап со време обично, пошто го кажам мини пријателите и на соработниците, за да ги играте вие игрите, некој мора да ги сработи. И обично така, баја ги работам, му кажувам и на пријателчиња, и на колегите, дека буквално нешто онака, особено во редки ситуации, викенди и слично ручеци кои ќе правиме заедно со фамилијата, ама најчесто на компјутер, ја покажувам сата статурата, полна е со чудни работи. Сам јадење се, имам јадење и брадата влакна, што би се рекло, како и да е. И случајно влегал во тој светот на игрите, аз предходно си цртам јас отпорано. Од секоја сум сакал да цртам, пошто единствено за тоа, че ме било. Има стреќа во тој некој минат систем, да сум задоен така со стрипови, пошто имаше и стрипови, се продаваја, и луѓето многу чите стрипови, значи немаше врската од некоја класна структура, дали работници, дали
интелектуалци, туку баш онака стрип имаше многу. И јас го фатив тој период. И стварно сакам стрип, значи буквално цело време само за тоа зборам, само за стрипови, за игри и за филмови. И реков, значи само за тоа ме бива, ќе си цртам и си цртав. Нормално са и ден денес е така, за жал, дури може да и малку претерват денеска. Не смета околината дека ова професија што значи, би била супер за живот. Ама случајно, заради тоа што стварно сакам да цртам, пошто цртав цело време и кога ќе мислеа моите дека учам си цртав, и на училиште цртав, и пробав на ликовна академија се запишав, не се запишав, па на друго се запишав, ама си продолжив да цртаме, значи нон-стоп. И тоа баш буквално многу, значи со некоја желба дека некојаш ќе успеам во некоја така дисциплина за цртање. И преку тоа си почнав да се работам стрипове, илустрации, па учебници, па студентски збор, па на неки не се запознав во Идеа Плюс во Скопје, па поживеев малку во Скопје, поработив малку за тие агенции, се уште работам за голем дел, поработив на некои списанија, па се вратив во Битола, пошто и во Скопје кој живеев, работев од дома, пошто тоаш свежо дојде ADSL-от во Македонијава и имаше нече онаков брз интернет и не мораше да дом со цединја така, да ја носам по фирмите, па си работев од станот, па констатирав се што ќе седам тука во Скопје, во стан, кој можам во си седам во Битола, пусто Битола, меш помало место, ја си излеваш на кафе, не мора да се договараш баш до толку да се видиме, не знам ти каде, ќе си седам во Битола, па си работев тоа што си работам, па едно време за лауфов со сторибордица, кај не така да мислам дека секој ден работев на неколку реклами или шо и да е. Додека пред 3-4-5 години ми се јавио Шен Филипски, спомнам, тој, да речеме, првата игра што ја правев и правев нашо дали, нали, пошто јас и покрај тоа што работев сториборд илустрации, а веќе користев социјални ве страници што се за уметност, за арт, девијант арт и слично, и клаваш цртежи, нали, како портфолио, пошто мојата работа е, треба да ја видат луѓето. Ако се цртаме само за мене, која е пајнтата? Тоа исто како Гинисо, че го пиеш, да си го прат дома, и се го пијат сами. Знаеш, глупо е, нема да го споделиш кефот со другите. И луѓе од дзирна нешто сум работел, прашаја дали можам да изработам игра, се го окей. И ја направихме та првата игра и некако убо помина, не знам, не помина, убо, туку прелубо помина таа првата игра. И значи јас обично му кажам на луѓе што работиме дека не е играта само цртежот, туку играта е целокупниот производ. Значи најбитно е играта да е уба, пошто како филмите сега што и прат. Ако ти рече дека филмот фотографијата е прелуба или специјалните ефекти се прелуби, значи реално филмот не чини. Значи е на најбитниот дел целиот производ не чини, само еден дел ако чини. Како оди процесот на изработка на една борд гејм? И обично оди на тоа што ќе ми пратат мејл, да речеме, здраво, здраво, јас сум филјан човек од, не знам, Белгија, сакам да правам игра, дали си зафатен или не си зафатен, или од кога си слободен, или пошто периодот сум така трпо зафатен. И јас кој ќе ме чам, окей, нема проблем, и обично на сите го викам, окей, нема проблем, и после кој ќе ми заглават од сите страни, паничам, и затоа не можам да играм, не можам да играм борд гейм, на PlayStation можам да играм. И обично барам да ми испратат најкус можен список на тоа што му треба и евентуално некој примери од тоа што му треба. Со тоа што потенцирам да речеме дека јас работам така како што работам, мојот стил е тој што е, значи можат да видат на моите пејџи и слично како работам што работам, пошто ако барам да цртам нешто во некој друг стил, мислам дека е онака фер да спомнам дека не можам тоа да го направам и дека тоа не би бил јас. Така да стварно покушавам да најпросто и најонака најбрзо да се договориме, од кога се констатираме колку пари треба ми платат, јас кој ќе речиме да, прајме. Не ќе да ми плакат ту напред, пошто после имам нека како обавеза дека мора да завршам до 15-тиот и после ќе ми спомнат. Вака боне ми да закаснам, значи онака што ако каснам, немате платено вие што веќе си кој ќе набрам ќе ќе платите. И покушавам многу така симпли да ги направам. Се на игра што ја правев за Оспрей, на пример, таа има околу 350 илустрации. Ме прашаја дали можам да ја направам за 3 месеци, јас му реков ок, ќе ја направам. Ми пратија список од илустрациите. И тоа беа баш онака кратко и јасно напишано, што дам секира. И во со цртичка, нешто на линк до некоја секира што може да тие би сакале да биди. Нали да ја нацртам. И тоа би било тоа, начело. Значи обично му кажам и нив се смеат и затоа веќе соработуваме дека
Шо ќе се заебаваме сад ние вака ќе семе на состаноци, па ќе се останочиме. Значи ова има исклучоти, на кој може ќе треба така да заглавиш. Али начално покушавам, пошто сепак правиме игри, што би се рекло правиме магија и забава некоја, да е најпросто и најзабавно за сите. Значи да не губиме време во многу договарање и тупење, туку баш онака. Е, имаме таблот лукава, сега не работам камерата ти покажам, ми си работам на таблот. Значи јас работам дигитално. И обично ќе речат се така, не кажаваш од дигиталното, о, класика, не е на тоа класика, тоа то да го изявиш треба да не си вака свесен со работни дете, кој значи професионално работење. Јас имам, например, обврска да завршам X количина на илустрации за некој период. И реално се стига тој, рачно да работиш и слично, ама и да работиш рачно, значи пак ќе речам хартијата и таблата се исто, алт. Ако не знаеш да цркаш на хартија, нема да знаеш ни на компјутерот се ваше. Значи компјутерот ти е само површина. Значи буквално имаш виртуелна хартија и да работиш ти на хартија, после тоа треба сето да го доскенираш, па да отокумиш и така натаму и се да треба да го пратиш на мејл. И сега реално со дигитално добиваш многу време што можеш да го искористиш со војадење пица или играње друштвени или играње на PlayStation или на крај крајава се седам со фамилија да ги си гледам филми, пошто ќе го заштедам тоа времето. И, значи, и нарака да црташ, пак идиш до неј дел што ќе треба електронски да го помениш, така да голем дел сечиш од процесот. Со тоа што да речем имаш милиарда опции дека ако сгрешиш можеш да го избришиш. И ту има интересно толкување на тоа што се друштвени игри и како тие се разликуваат од геймерството воопшто. Овој светот на друштвените игри баш си го носи она супер мој името. Значи, друштвените игри ти се игри што си играт со луѓе, иако и PlayStation и слично си играт со луѓе, але овие друштвените игри се во без присуство на електрична енергија, освен да сјалица евентуално. И ако има некој покушај и се прата некој нешто, да додираш апликацијата, па нешто та ти поможе, мала да не функционира. Али друштвените игри се ствари за сад, не сум баш сигурен дека богат е изразот на луѓе, али друштвените игри се за олабајани луѓе, например, ако ти е се релативно погодено, значи, може да замислиш колко е тешко тоа кај нас, знам колко е тешко, знаеш и ти колко е тешко, кој се олабаја, например, од работа негде или од стресо и слично, и кој си дојдиш дома и си седниш да си играш, да си наместиш таму со јадење, со пиење, си имам гляново, како си ги прати е, соби што си ги има дома и стварно се спектакуларни. Али стварно беше на треба време да седниш, да се организираш, па јадење, пиење, пици ти шо викаш, пива, соко и слично. И стварно се убе, пошто онака, ај што те спојват со најблиски, току ти кажам преку работата моја, стигнуваш до луѓе што најверојатно не си планирал никош дека во живота ги стигнеш. Значи од различни професии, од тема, филмски звезди до популярни автори на книги, например, и така натаму. Самел се надоврзува со интересно толкување за тоа што друштвените игри се повторно ин, без оглед на пандемијата. И сега луѓето ствари бегаат, сите сакаат да избегаат од тој екран. И скрос е друго расположението на луѓето како гледаат према тоа. Сега више не го гледаат како нешто за старено, нешто такво. Значи тоа е сапиосексуалноста е многу поразвиена сега од порано. Значи сега не. Значи не е сега срамота да си гик или да си нерд. Порано беше се мачот типови беа фрајери, сега се вие што се интелектуалци да се фрајери, сега се повеќе тоа доаѓа до израз. И заради тоа и ваквите видови на забава или се едно, мислам, стануваат се попопуларни и по-фрајерски. Интелектуалките важи? Да. Да знам, за другарка прашувам. За другарка прашувам. Сега ми зборат другари и вика, леле човече, и кај идам по гости, по луѓе, вика, и вада друштвени игри да играме, човече, дај ракијата, вео. Значи, вика, незамисливо било ова за мене порано, вика. Шо направите, он така ми вика, се човеков не е некој шо игри, да очигледно по младетов, нели? Не е битно, да ми правим бува, шо направите на луѓе во сите, бе, сега да идам, вика, сите нешо игрици нешо да играме, шо ја дајте медзе ракија, нешо, вика, шо ви станало на сите, вика, со игри, бе. Во земјава постојат неколку фирми кои издаваат игри, Arkona Games, Final Frontier и Devanchi Games, кои собираат средства преку платформата Kickstarter. Ако добро избројавме, до сега се издадени 9 игри, од кои 2 има доживеано експанзија поради огромниот интерес. Најочекувана за 2021 е Monsters on Board,
дизајнирана од Самуил, Иво и Микич, а се работи на друштвена игра инспирирана од документарецот Медена земја, која се планира да се воведе во основните училишта. Уште една игра има таков огромен образовен потенцијал. На 13 април 2019 на Меѓународниот ден на Скребл, во Скопското Board Game Cafe Само организирав ден за тестирање на македонска верзија, првично дизајнирана од Машми. Неочекувано се појавија голем број одлични познавачи на оваа игра на составување зборови, нешто слично на Крстотбор. Врз основа на нивните предлози за правилата и будувањето, дечките од Woodies изработија верзија за продажба. Токму на тој настан ја запознав Адриана. За мене Скрабл е игра за секва прилика, затоа што едноставно нема зошто да не ви се допаја оваа игра. Значи, треба од неколку букви кои имате на располагање да составите збор и да освоите поени. Но оваа игра дефинитивно треба да се метне и да и уопшто мислам дека и други игри треба да се метнат во образовниот систем Кајна за да полесно и на поинаков начин се учат некои работи. Вести не се та деца исто учат. Мислам дека игри треба во се да се вклучат кога станува збор за учење. Итхе Мичо се согласува со важноста на играњето друштвени игри за растењето и формирањето на детската душа. И тоа би било супер, пошто сметам дека и значи, децата како такви, ако растат во некое так, обшество, шо ке има стрипа и игри, мислам дека може да ке бидат парни луѓе. Е сега за ебанцијата тоа што обично стрипајте игрите и такви работи се многу скапи. И тие се, значи, ако неш, ки посочам са, правењето игри не е баш толку битно, колку да си доктор сега. Значи, реално, сварно имаме потреба од доктори, како пример во ситуација, ако кажам. И ова играње во игри и стрипај, мислам дека иди на тој крајниот дел од обшеството, пак ќе речам, кај што се сите задоволни, сите ќе бидат стрекни, пак ќе дојдат, што на лабајн. Оди се, например, од Битова дој некој од Кромберт и Шуберт со маска, онака, изнервиран в крај. Не верам дека тој е нещо. Или ќе игра, или ќе му дозволи на некој од фамилијата дека. Така да се надевам. Значи, се надевам дека од кој ќе заврши се тоа, и тие предпокавања кај кој ќе заврши, некој што ќе станеме релативно нормални во сите тие погледи од живото, дека ќе почне и малку и во Скопје и во другите места се развива нова култура. Со надеж дека новата нормалност ќе дозволи да се седне со луѓе и да се игра, макар и не лути се човече, ќе продолжиме да вртиме ката. Ќе изградиме патишта, крај патиштата населби, а во населбите луѓе, кои освен за жито, камења, глина, дрво и овци, ќе имат и потреба, и кеф за игри. Коцката е фрлена.